Gladnite i žednite za pravda, zašto tije ke se nasita. Blaženi se milostivite, zašto tije ke vidat pomilova. Blaženi se čistite po srce, zašto tije ke go vidat Boga. Blaženi ste vije koga ke ve gonat i progonat i koga ke govorat protivat sekakvi loši zborovi lažno zaradi mene. Радувајте се и веселете се, зашто голема е вашата награда на небесата. Така ги гонеа и пророците што беа пред вас. Вие сте солта на земјата. Но ако солта ја изгуби силата со што ќе се осоли, таа веќе за ништо не е однесен да се фрли надвор и изгази од луѓето. Вие сте светлината на светот. Не може да се сокрие град што се наоѓа на врв планина, ниту пак светило се пали и клава под поклоп, туку на светник, за да ги свети на сите в куќи. Така треба да свети пред луѓето и вашата светлина, за да ги видат вашите добри дела и да го прослават вашиот Отец Небесен. Немојте да мислите дека сум дошол да ги поништам законот или пророците. Не сум дошол да ги поништам, туку да ги исполнам. Зашто вистина ви велам, дури постојат небото и земјата, ниту една јота или црта од законот нема да се измени додека не се исполни се. И така, оне што ќе наруши една од тие најмали заповеди, најмал ќе се нарече во Царството Небесно. А оне што ќе ги исполни и получи тој голем, голем ќе се нарече во Царството Небесно. Зашто вистина ви велам, ако вашата праведност не ја надмине праведноста на книжниците и фарисеите, вие нема да влезете во Царството Небесно. Брате, ако те соблазнува десното око, извади го и фрли го од себе. Зашто подобро е да погине еден твој дел, отколку целото твое тело да биде фрлено во пеколот. Ако те соблазнува десната рака, извади ја и сечи ја, фрли ја од себе. Зашто подобро е да погине еден твој дел, отколку целото тело да ти погине во пеколот. Се слушнале дека е кажано, не колни се криво и заклетвите пред Господа исполнувајте. А јас пак ви велам, не колнете се воопшто. Ниту во небото, оти тоа е престол Божји, ниту во земјата, оти е подножје на нозете негови, ниту во Ерусалим, оти е град на великиот цар. Не колни се ни во главата своја, зашто не можеш ниту едно влакно од косата своја да направиш бело или црно.
но зборот ваш да биде да, да, не, не. А се што е повеќе од тоа, одлукавиоте. Сте слушнале дека е кажано око за око, зап за зап. А јас пак би велам, не противите му се на зло. Ако некој те удри по десниот образ, заврти му го и другиот. На оној што сака да се суди со тебе и да ти ја земе кошулата, дај му ја и горната обрата. И ако некој се суди со тебе, и ако некој те натера да одиш со него една милја, ти оди две. На оној што бара од тебе, дај му. И не го одбивај оној што ти сака нешто назад. Сте слушнале дека е кажано, луби го својот ближанин, мрази го непријателот свој. А јас пак ви велам, љубете ги непријателите своји. Благословувајте ги оние што ве колна. Правете им добро на оние што ве мразат и молете се за оние што ве навредуваат и гонат, за да бидете синови на вашиот Отец Небесен. Зашто Он го испраќа своето сонце да грее над лошите и над добрите и праќа дожд над грешните и над праведните. Зашто ако ги љубите само оние што ве милуваат вас, каква ќе ви биде награда? Зар не го прават тоа и митниците? Но бидете совршени како што е совршен вашиот Отец Небесен. Немојте да ја покажувате својата праведност пред луѓето за да ве видат, инаку нема да имате награда од вашиот Отец Небесен. А ти кога даваш милостиња, да не знае твојата лева рака што прави десната, за да биде твојата милостиња тајна, и тогаш твојот Небесен Отец кој гледа тајно ќе те награди јавно. А ти кога се молиш, влези во својата скришна соба, и откако ќе ја затвориш вратата, помоли му се на твојот Отец кој е во тајност, и тој кој гледа тајно ќе те награди јавно. Кога се молите, браќа, немојте да бидете како незнабошците, што употребуваат многу зборови зашто мислат дека нивните зборови ќе бидат услишени. Вие пак, немојте да бидете како тие, зашто вашиот Отец знае од што имате нужда уште пред да сте се помолиле. Туку молете се вака. Ајде сите заедно. Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде Царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Хлебот наш насушен, дај ни го денес и прости ни долговите наши, како што ни прошталаме и ние на нашите должници. И не ме поведи во искушение, но избави го од лукавиот. Зошто Господи Исусе Христе, Твое е Царството и силата и славата во сите векови и во векови. Амин. Зашто ако им ги простите на луѓето гревовите нивни, и вам ќе ви ги прости вашиот Отец Небесен. Ако пак не им ги простите гревовите на луѓето, и вашиот Отец нема да ви ги прости вашите. Браќа, не собирајте богатство на земјата, каде што ги јаде морецот и ръгјата, и каде што краците ги подкопуваат и крадат. Но собирајте си богатство на небото, каде што ни молец, ниту ръгја ги јаде, ниту краци ги подкопуваат и крадат. Зашто каде што е богатството ваше, таму ќе биде и срцето ваше. Светило за телото е окото. И така, ако твоето око биде чисто, и целото твое тело ќе биде светло. Ако пак твоето око биде лошо, и целото твое тело ќе биде темно. И така, ако светлината што е во вас е темнина, тогаш каква ли ќе е темнината? Не можете да им служите на двајца господари. Или едниот ќе ве замрази, а другиот ќе ве засака. Или кон едниот ќе се приврзете, а другиот ќе ве презе. Не можете да им служите на Бога и на мамона. Зашто вистина ви велам, немојте да се грижите за душата што ќе јадете или што ќе пиете, ниту за телото што ќе се облечете. Зар не чини повеќе душата од храната и телото од облеклото? Но барајте го најнапред царството на Бога и неговата правда. И се ова ќе ви се придаде. И така, немојте да се грижите за утрешниот ден. Зашто утрешниот ден ќе се грижи за своето. На секој ден доста му е неговото зло. Не судете, за да не бидете судени. Оти со каков суд судите, со таков ќе бидете судени. Со каква мерка мерите, со таква ќе ви се мери. Зошто ја гледаш раската во окото на брата си, а гредата во твоето око не ја чувствуваш? Или како ќе кажеш, брате,
Брате, чекай да ти ја извадам раската од окото, а пакете во твоето око има греда. Лицемере, извади ја првим гредата од твоето око, па тогаш ќе видиш како да ја извадиш раската од окото на брата си. Светињата не ја давајте на кучињата и не си го врлајте бисерот пред свините, за да не го изгазат со своите нозе, па откако се повратат да не ве раскидат. Сакајте и ќе ви се даде. Парајте и ќе најдете. Чукајте и ќе ви се отвори. Зашто секој што сака наоѓа, и кој бара наоѓа, и на оној што чука ќе му се отвори. Браќа, има ли меѓу вас некој, ако му побара неговиот син леб, да му даде камен? Браќа, има или нема? Се она што сакате да ви го прават луѓето, правете им го и вие, зашто тоа се законот и пророците. Влезете низ тесната врата, зашто широки се вратите што водат кон пропаст, и мнози наминуваат низ нив, а тесни се вратите што водат кон животот, и малци на ги наоѓаат. Господе Исусе Христе, во Твоето вечно и свето име, сега ја прославувам Твојата победа над смртта, над сатаната, на овој факултет, ова представа во нашата земја и на секаде. Господе Исусе Христе, во Твоето вечно и свето име, сега ја прославувам Твојата победа над смртта, над сатаната, во македонската земја и на секаде. Амин! Прекрасно. Слава на Бога, беше прекрасно стварно и евангелијата и посланијата и целиот говор, пеењето, ангелско пеење, ангелски хор, слава на Господ Исус Христос, сите не ги отвори душиве и срцава целосно не обзеде Христовата љубов. Слава на Господ Исус Христос. Јас сум многу среќна пред се што Божјото слово не само што ја види светлината да денот во оваа темна ноќ, туку што допре до многу срца, кои што за жал немаа досега можност, меѓутоа веројатно ни доволно волја и сила во себе да ја земат Библијата, да ја отворат и да ги прочитаат мудростите кои што нашиот Господ и Спасител Исус Христос ни ги има оставено, за да живееме според нив како упатство за среќа, како упатство за да живееме здрав, радосен и плодоносен живот. Слава му што ги отвори Божите патишта, за да може вистината да допре до секое уво, да се разбуди и да се разигра секое срце и да го славиме сите заедно. Зашто тоа е патот, вистината и животот и никој не доаѓа при Отецот освен преко него. Слава на Господ Исус Христос. Господ дарува. Господ дава многу дарби. А многу луѓе добиваат дарби од Бога, меѓутоа ги користат само за лични цели и за лична прокламација и пласман на своето его во различен продукт и форма. Некој тоа го прави како музички интерпретатор, друг го прави како актер и има различни нели форми на уметноста, меѓутоа без разлика кој облик и форма на изразување, важно е да се препуштиме и да Господ действува низ нас, да тоа што го работиме биде за слава на Господ Исус Христос. Целта не е да се биде фанатичен, религиозно заблуден или на некој начин ригиден во секојдневието, односно да се живее строго во правила, во форми и слично. Целта е да се живее радосно, зашто Христос дава радост на духот. Зашто кога го имаме
во нашето срце неговото присуство и благослов, тогаш имаме трепет, може и да сме бедни, може и да сме гладни, може и да се руши светот околу нас. Меѓутоа, ние знаеме дека живееме победоносен живот. А тој победоносен живот ни го дава Христос. Не можеме ние да се бориме ниту со финанси, ниту со болести, ниту со било каков тип на проблем. Таа сила доаѓа од Господ и не милува со тоа. Ни покажува дека тој е тука до нас. Луѓето не се благодарни и тоа го препишуваат на своите способности, на своето его. Тоа е големата заблуда, како една инфекција која што современиот свет треба да биде лечен. Со молитва, со Божјото Слово и со славање на Божјото име. И така Господ ни даде дарба за пеење, меѓутоа пеење за славање на Неговото вечно и свето име. Вечерва бив сведок на една прекрасна изведба на хорот молебствие, но и на главните актери, како што рече во Бедникот, актерот треба да се растне на сцена за да се просветли публиката. Вечерва се заблагодарувам и на актерите кои што ме просветлија со своето растнување на сцената и секако на хорот молебствие. И нека се множат настапите и нека се просветлуваат луѓето, нека публиката биде што побројна во наредните години. Пред се сите мои честитки за јубилејот 25 години Театар Скрб и Утеха, што ми причинува големо задоволство и како честопати и редовен посетител им пожелувам и понатамошна успешна работа како двигатели на магиноштината во нас. Драго ми е што сум сведок на овој чин кој за среќа или за жал во Македонија го има се помалку, но во последно време и се почесто. Драго ми е што Скрб и Утеха ги има на секаде низ Македонија и што чекорат во согласно со Божјата волја и во согласно со Божјото Слово и што се гласници на Бога, каде што самите оно што го носат во себе, што им е дадено во Бога, има можност од Бога да допре до целиот овој свет и во Македонија, па и пошироко. Ви посакувам многу успеси, уште многу да пеете за Бога, да бидете благословени од Бога и нотите и словото да стигнат до повеќе срца, да се отворат и секој да го прослави Бога и да бидете да учествувате и да бидете дел од Христовото доаѓање и сведоштвото дека тој е жив, дека живе во сечија срце и во нас и на секаде. И ви благодарам што тоа го правите и на штиците каде што се прават многу други работи, меѓутоа и овој пат за слава на Бога. Можам да кажам дека на вистина, Божата благодат е излеана врз овие луѓе кои што учествуваа во оваа престава, во театарот, во групата молебствие. За прв пат го видов тоа со свои очи. И тоа е Божјо чудо воедно. Навистина, представата ги надмина стандардите за клише, да го наречам, на кое што сме навикнати да го гледаме. Не сакам никого нити да потценам, нити да навредам. Напротив, меѓутоа, ова е нешто што е навистина елитен театар, елитен не во смисла дека е за избраните туку, затоа што ги негува вистинските вредности на човекот. Човекот како битие, создание кое што обстојува во обштеството. Театарот е и индивидуален и колективен. И дава една, и всушност прави една таква синергија помеѓу тие две компоненти, што ако си со отворено срце, ако разбираш со срцето, ги чувствуваш тие благодети кои што се изливаат преку овие учесници во самата представа. Навистина честитки. И упатувам апел за продолжување на ова дело со Божја милост и навистина и покрај сите искушенија низ кои што поминувате, да знаете дека навистина тоа што го правите е препознаено како вистинска вредност, не само од мене, тоа е, мислам дека и пошироко мнение. Благодарам. Па еве супер, поминавме на овој голем ден на 25 години постоење од културниот центар Скрб и Утеха. Одлична представа, сум гледал многу представи, сум бил дел од представите како техничко водство. Ме радува што едноставно еве и јас сум дел од ова чествување, од ова слава и баш на овој прекрасен датум се случи овој убав повод да се собереме и да прославиме четврт век
секако е за поздравување, бидејќи сите оние што се бавеле со сцена, со театар, знаат што значи, како се раѓа една представа, низ проби, низ костимографија, сценографија, режија, текстови, се живо. И така да посакувам и на 125 годишнината да се видиме повторно.